Впрочем, од кога се отвори и како дебата во државата, дали таквото нешто е прифатено од страна на ВМРО-ДПМНЕ како најголема партија во централната власт или не, бидејќи никогаш не добивме јасен став во однос на тоа прашање. Меѓутоа, гледам дека деновиве се актуелизира. Нашиот став е дека таквото нешто не треба да се прифати. Ние тоа веќе во неколку наврати го кажавме и остануваме на тоа. Мигрантски камп, луѓе, тоа е нехумано. Мислам, тоа се луѓе кои се собираат како да не се луѓе во кампови. Не можеме да бидеме слепи на фактите. Сите тие мигрантски кризи ги произведуваат нестабилни региони, војни кои се заради нечии други интереси. Тие луѓе кои одат во Европа не одат заради некои задни намери, баш напротив, за желба за подобар живот, така да мислам дека Балканот генерално и нашата држава и нашиот регион не смее да стане никаков хаб за мигранти, пошто ние никого не сме му ни предизвикале војна во неговиот регион и никого не треба ние да затвараме по кампови. Тоа се луѓе со кои немаме, Македонија нема никакви проблеми и сметам дека таа политика е нечовечка едноставно.